Ние сите знаеме дека во овие 35 години, наместо да одиме напред, Битола пропаѓа. Младите се иселуваат масовно. Јас кога да прашам млад човек, разговарам, а вика: „Јас се спремам да си извадам карта во еден правец, повеќе да не стапнам во Битола, во Македонија.“ И разговарам зошто е така, затоа што се тотално разочарани. Па гледате, вика, некој ми вика, чичко Јорго од младите, се разбира, и вели: „Гледате, чичко Јорго, што ни се случува во Битола. Ние тука немаме никаков живот. Не дека немаме забава, бидејќи младите сакаат да се забавуваат и треба да се забавуваат. Напротив, вели, гледате што ни се случува. Овде само партиски се вработуваат во јавната администрација, во општината, во јавните фирми. И за жал, тоа е вистина. Квалитето воопшто не се цени. Ни еден градоначалник, ни еден советник во 35 години нема застанато да кажи: „Луѓе, вака повеќе не може.“ Да се спротистави на сите тие градоначалници, советници и да се спротистави на владата. Која влада да дојди, за жал, нема ништо направено во Битола. Напротив, има голема штета направена.